во следната емисија на Имат Немат ке гледате. Сите птици летајте, не ја донесете ја. Добро утро, мила керко, дал Бог добро, стара мајко. Шо праш море? Шо праш море, бе? Бегај в кујна, бе, музе да... Бегај в кујна! Е, кај се количка, бе, море? Е, не, со што? На елончината се 15 денари, бе. Количка? Со шутирање ги носам, ако не. Со шутирање? Да. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија имат, немат.